Почитувани претставници на медиумите, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на предвремените парламентарни избори излегува со програмата План за живот во Македонија. Во таа насока имаме секојдневни средби со граѓаните за да презентираме нашата програма. Денес сме во Домот за стари лица Зафир Саити од Куманово, затоа што оваа категорија на стари луѓе навистина е многу важна во нашето општество. Нашиот план предвидува усогласување на пензиите два пати годишно, односно на секои 6 месеци, во зависност од промената на цените, односно во зависност од трошоците, од животните трошоци на граѓаните. Ово усогласување ќе биде законски и редовно, значи два пати годишно, без да се фалиме дека посебно нешто сме направиле, односно сме усогласиле нешто што не им припаѓа на пензионерите. Понатаму, предвидуваме социјалните станови да прераснат во колективни стамбени заедници, каде што ќе бидат сместени сите ризични категории на граѓани кои имаат потреба од дом. Државата ќе им помогне на пензионерите со ниски примања, кои немаат свој имот и немаат поддршка од семејството, да бидат сместени во старски дом. Исто така, во насока на подобар, побезбеден и подостоинствен живот, планираме промени во здравствениот систем, што значи сите здравствени работници ќе добијат повисоки плати. Од една страна, за да ги мотивираме да даваат поквалитетни услуги, а од друга страна, за да можеме да овозможиме пристоен живот во Македонија, да не се иселуваат во странските западноевропски земји. Овие промени во здравството се многу важни, бидејќи тие директно се насочени кон старите луѓе, бидејќи на крајот на својот живот заслужуваат да имаат достоинствена старост и квалитетна здравствена услуга. Ви благодарам.